Веста дека Александар Кирацовски го стигна метлата, односно ја напушти позицијата генерален секретар на СДССРМ, во црно зави многу припаднички на северниот пол. Тој беше нашиот збуцнат Леонардо Ди Канео. Не знам како се викаше. Сега поќе го нема нашиот генерал, а воедно и секретарка. А ова точно е? Оти, што рековме, нели, јас треба да ја читам пред да ја онегваме. И сега овде глупости. Од кај да знам јас дали има социополитички конфликт со ова целото? Така политиката на нечесен начин им го одзема на овие божици предметот на страст и објекто за некултурни соништа. Некултурни соништа. Е, ова е убав ов, вака со метафора, со све. Извини малку ако може да ме одскутите, оти се возбудив така. На овие жени околу мене итно му е потребно да му се дај нешто да и смири, да му се дај нешто што ќе задоволи нивните апетити. Нивните апетити. Сите знаеме што треба да му се дај на една жена која е вака растажена. Убај се крофните? Е, едно ме мачи, чупиња, малку ми шубе да прашам, ама ето ќе прашам. Зошто се онегвавте со Кирацо, ко знаевте дека е женет? Значи, ние сме братучетки, ало. Ај, пак ја уклучиш, оти не ми оди вака, оти јас сега дознав, оти се брачеди тие и сега не оди ова со прилого и чекај, имам еден, уба одјава имам. Не се сите приказни со хепи енд. Хепи енд. Чекај, и на германски го имам. Mende bietet zahlreiche Sehenswürdigkeiten. Убаво го реков? Ja. Ај, уба си многу, ама ми е страв ќе се родиме и после ќе треба државно да работам, знаеш. А јас сакам да одам Германија, ама со јазикот сум многу слаб. Знаеш.